летен период имаме многу стомачни вируси, потоа имаме интоксикација од храна и ние сметаме дека тоа е само, нели, еден стомачен вирус кој што ќе помине за кратко. Меѓутоа, кога се работи за деца и за возрасна популација, постари, тоа кај нив може да биде многу сериозно. Заради дехидрираност, заради недоволен внес на течности, се јавува оштетување на бубрезите, па во некои ситуации тоа доведува и до пациентот да биде вклучен на хемодијализа. Значи, да ни треба време додека да се опорават бубрезите, да почнат да функционираат како што треба. И заради тоа препораката во овие летни периоди е да се внесува доволна количина на течност и електролити, посебно кај оваа група на пациенти. Ако пациентот не може да внесува преку уста течности, се препорачува да прима некаква инфузија, значи да се надокнади течноста, заради тоа што последиците некогаш може да бидат многу сериозни.